Нема повеќе септички јами во викенд на селбата Беровско езеро. Привршуваат градежните работи за изградба на два крака од канализационата мрежа на атрактивната туристичка населба во Малешевијата, како дел од големиот проект вреден 4,5 милиони евра на Министерството за животна средина и Европската унија. Тоа ќе влијае на развојот на туризмот, практично пред се на заштита на животна средина, бидејќи тоа е во непосредна близина на Беровското езеро, кај што имаме, значи, прва зона заштитено подрачје, бидејќи знаете дека град на општина Берово се снабдува со вода за пиење токму од Беровско езеро. Во рамките на проектот изградена е канализациона мрежа во должина од 29 километри во Берово, од кои 8,55 километри е атмосферска, а 21,45 километри е фекална канализација, а се канализираат и отпадните води од Пехчево. Со ова се превенираат поплавите при обилни дождови, но има и заштеда на работата на прочистителната станица на реката Брегалница. Проектот опфаќа шест посебни проекти, значи тоа се проектот Берово фекална канализација, Берово атмосферска канализација, Беровско езеро, проектот Пехчево и Чифлик, поврзување на постојната пречистителна станица, Владимирово, изградба, значи, на два крака од фекална канализација и приклучување на селото кон постојната пречистителна станица на река Брегалница и секако село Смомирово, изградба на примарна и секундарна канализациона мрежа со 180 семејни приклучоци кои согласно Законот за комунални дејности се обврска на граѓаните, меѓутоа благодарение на буџетот на проектот истите ќе ги финансира самиот проект. Деновиве интензивно се работи на санација на оштетените улици од градежните работи за изградба на канализација во Берово, при што се асфалтираат осум улици. Тоа се, значи, осум улици, четири во прва фаза, улиците Бел Камен, 11 октомври, Ѓуро Ѓаковиќ, Малешка и улицата Марксова, сите тие во вкупна должина од 1565 метри и дополнителните, значи, останатите четири кои остануваат, тоа се Даме Груев, Карпош и Крушевска Република со Ѓуро Ѓаковиќ, кои изнесуваат 580 метри или вкупно со поддршка на проектот, значи, ќе се асфалтира површина должни метри од 2145. Значи, улици во градот, значи, на таа должина ќе добијат нов асфалт. Сите градежни работи во рамките на овој голем проект треба да завршат до 20-ти овој месец. Инаку со друг европски проект вреден околу 300.000 евра, Берово ќе гради водоводна мрежа во туристичката населба Беровско езеро.